Здраво на сите, денеска ќе направиме некои цреши на овој разбој. Значи, разбојот се вади, треба да ви стои една лента погоре за да биде вака. Ова ќе го тргнеме, не ни треба, значи вака. Зимаме црвените ластичиња, ако сакате може да ви бидат црно со бело, но може да ви бидат и црвени. Јас ќе ги направам само црвени, а друго ќе направиме и со бело. Значи, овие ластичиња ни се многу, но да ви покажам, и ни требаат неколку зелени ластичиња за да ги задржиме. Потребна ни е оваа пукачка, но сега јас што немам голема, во можност можете вие да си купите негде околу 200, 300, околу 100, 200 денари. Значи, се земате по две ластичиња. Се земате по две. Вака, ќе ја свртите вака. Ставаме две во средина. Сега правиме едно, две, три и, значи, повторно да покажам. Едно, две, три. Го местиме на последното, еве вака, и го вртиме обратно. Значи, ова што е тука, ќе земете од внатре, ќе го земете тука, ќе го извлечете и ќе го закачите овде. Другото што е од оваа страна, ќе го земете овде, ќе го закачите од оваа страна. Значи, сега ова се спушта доле, да го видиме. Добро, еве го тоа. Од оваа страна го зимаме скроз долното, што е, ставаме тука и ова го ставаме тука. Сега зимаме едно вакво, протнуваме тука и го извлекуваме. Еве вака, дали видовте, сега ова го префрлате на првото место, а второто што било назад го враќате напред. Вака го откачувате и го влечете за да се стегне. Еве го вадиме, значи. Еве ја првата цреша. Одиме повторно. Оваа ќе ја ставиме тука. Тука гледате, јас имам некои работи. Ќе ви покажам, еве ги ластичињата. Тука имам сегде ластичиња. Сега одиме со црно-белата цреша. Ова, се извинувам, црно-белата цреша. Црвено-белата. Пак се извинувам, еве тука. Две тука. Едно, сега ќе одиме по друг редослед, ова ќе биде право, а другите ќе дојдат после него. Еве, вака. И две. Тука, сега зимаме, можете и на кукачката, едно, две, три. Зимате, тоа е многу тешко, затоа ќе направиме вака. Едно, две, три. Оп. Така. Еве, значи ќе си го затегнете да видите кој е тоа. Ја ставате кукачката од внатре. Оп. Вака сам да го, еве го, зимаме. Едно тука, другото си го извлекувате, зашто има долу уште едно, да не го измешате. Че ако утнете едно, нема да ви испадне, ќе ви се откачи, значи треба сѐ да поврзете. И долното го зимаме од горе и го закачуваме тука. А вие ако сакате една цреша, ќе си направите така. Јас ќе направам две и ќе ги спојам. Еве, ова иде тука. Ова иде тука. Сега зеленото ластиче зимаме тука. Само да видиме. Повторно го извлекуваме, другото го ставаме назад, а второто го извлекуваме и влечеме. Сега го вадиме. Нешто ако не е во ред, веднаш од почеток, затоа што не можете да го поправите, но може нешто ако ви се извади или ви се искине, ќе си биде. Сега ги зимаме двете цреши, ги ставаме на кукачката и ставаме уште едно зелено ластиче. Фаќаме на прстот и влечеме. Оп, ми се откачи повторно. Еве. Еве ги двете. Сега ги вадиме и едно оди во друго, за да се спојат ластичињата. Вака, зимате во две прсти, ова го ставате тука, другото го извлекувате и потегнувате. Овие се тие цреши што сакавме денеска да ви ги покажеме, а ќе ви покажам и уште работи. Сега, значи, не се само црешите, ги имаме и како, на пример, мачето, пилето, моливчето, папагалот, што најтешко го направивме за пола час, капкејкот, колаче, фустан.